Денес ми е навистина драго што заедно со министерот за странски инвестиции, дополнителната министерка за труд, директорката на Управата за јавни приходи сме во гости кај сопственикот на една компанија од Куманово, Босуд, која што произведува ХТЗ опрема. Може да се види дека оваа компанија работи под одлични услови и ги исполнува меѓународни стандарди и со тоа има одлични услови за работа за работниците и секако продуктивност зголемува постојано преку техничко-технолошки развој во компанијата. Она кое што исто така треба да се истакне е дека во оваа компанија повеќе од половина од работниците се субвенционирани преку последниот закон за субвенционирање на придонеси при раст на плати. И ово укажува дека и во текстилната индустрија имаме одлични примери каде што расте продуктивноста, растат платите, а со тоа ја подобруваме и економијата во нашата држава. Ние како влада во последните пресметки заедно со Управата за јавни приходи утврдивме дека 119 445 илјади работници во државата во моментов ја користат оваа мерка за субвенционирање и со тоа растат платите во нашата држава. Се виде дека и последните статистички податоци за декември месец покажаа дека просечната плата навистина рапидно расте и во континуитет се случува тоа, а тоа укажува дека и стандардот на живеење на нашите работници расте. Оваа компанија исто така користи и финансиска поддршка од државата, а тоа е преку Законот за финансиска поддршка на компаниите. За тоа ќе зборува министерот Хасан и ќе ги каже елементите преку кои што оваа фирма и се поддржува на други начини. Ви благодарам.